Утре во салата за седници на Советот на општина Кочани, Општинскиот фудбалски сојуз ќе го одржи редовното генерално собрание на кое, меѓу другото, ќе се избираат новите органи и тела. Ќе се работи според утврден дневен ред и деловник за работа. Утре, 5 јануари, четврток, во 12 часот во салата на Советот на општина Кочани ќе се одржи редовно генерално собрание на Општински фудбалски сојуз Кочани. Истото го одржуваме согласно Законот за здружение на граѓани и фондации, согласно Статутот на Општински фудбалски сојуз Кочани и согласно насоките добиени од Фудбалска федерација на Македонија. Ова не е само редовно генерално собрание, како што секогаш знаеме да кажеме, него ова е и изборно собрание на кое ќе се бираат органи и тела на Општинскиот фудбалски сојуз, значи управен одбор и надзорен одбор ќе бираме, и понатаму ќе се бидат предложени делегати за во собранието на Фудбалска федерација на Македонија. Треба да предложиме еден наш представник од Општински фудбалски сојуз кој ќе биде за член, кандидат за член на управниот одбор на ФФМ и да дадеме поддршка или да исфрлиме свој кандидат за претседател на Фудбалска федерација на Македонија. За сега немаме никакви информации дали некој се има кандидирано и тоа ќе биде одлучено на самото собрание на утре, на кое присуствуваат сите членки на Општински фудбалски сојуз. Членители во Општински фудбалски сојуз се прво најглавните, тоа се фудбалските клубови. Ние имаме клубови кои играат во Третата лига Исток, клубови во општинските фудбалски лиги. Понатаму имаме клуб кој се натпреварува во Првата женска лига, имаме клуб кој се натпреварува во Првата футсал лига. И тоа се тие клубови кои согласно статутот на Општински фудбалски сојуз даваат одреден број на делегати, еден, два или три или четири, и така го чиниме и собранието. Понатаму во собранието членуваат и судиската организација, судискиот одбор со представник со четири делегати, тренерската организација со тројца делегати и спортски работници кои ги одлучува управниот одбор на ОФС и таму доаѓаат четворица делегати. Или вкупната бројка на Општински фудбалски сојуз на собранието по сите основи и чинители е 43 делегати. Значи, ќе се избираат претседател на собранието и на управниот одбор на Општинскиот фудбалски сојуз, потпретседател на управниот одбор, надзорен одбор, потоа избор на делегати од Општинскиот фудбалски сојуз Кочани во собранието на Фудбалската федерација на Македонија, утврдување предлог за член на управниот одбор на Фудбалската федерација на Македонија и донесување одлука за утврдување кандидат или поддршка на друг кандидат за највисоката функција претседател на Фудбалската федерација на Македонија. Инаку, актуелен претседател на Општинскиот фудбалски сојуз на Кочани е Љупчо Папазов.